Замисли место каде огнот не гасне и телото не умира. Тоа е џехеннемот, подготвен за луѓето и џиновите кои го одбија патот на Аллах. Дали вреди малку уживање на овој свет да го замениш со вечна мака? Дали твоето срце е подготвено да издржи пламен што никогаш не згаснува? Пратеникот Мухаммед, саллаллаху алејхи ва селлем, рекол: „Чувајте се од огнот, макар и со половина урма.“ Сахих ал-Бухари и Муслим. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. А неправедните ќе бидат огрев за џехеннем. Сура Џин, 72:15. Затоа врати се кон Аллах додека има време. Читај Куран, моли се, барај прошка и приклучи се на редот на оние кои се спасуваат. Џеннетот е подготвен за верниците, а Аллаховата милост е поблиску отколку што мислиш. Крај.